Уште пред сонце, администрацијата на Исар повторно се фати за лопати. Комплетно ќе осредиме, ќе разнесеме мил, ќе посадиме дрвца, ќе завршиме комплетно со хортикултурното уредување. Сето ова го правиме за граѓаните на град Штип да имаат подобар град. Ова е 12-та акција на исарската администрација во речното корито и последна за овој период. Да бидеме дел и од оваа последна акција, каде што целосно го завршивме уредувањето, хортикултурно го средуваме кеот на река Отиња. Значи, ова е последна акција од горе од јавното претпријатие Исар се до судот на Основниот суд. Нашата работа ја завршивме, останува на граѓаните понатаму да се грижат за одржување на урбаната опрема која овие денови ќе биде поставена и истата да не се уништува. Сепак работа за Исар во Отиња има уште многу. Значи, ние после ќе ископаме еден бунар, кој бунар ќе биде за биолошкиот минимум во речното корито река Отиња да има нонстоп вода. Исто така ќе продолжиме со хортикултурно средување на речното корито река Отиња на оној дел што не е среден и ќе се вклучиме заедно во градење на минор корито на река Отиња. За помалку од две години општината успеа комплетно да заврши над 80% од коритото на реката Отиња. Останува да се уреди уште делот од мостот кај судот па се до новиот мост и последниот дел од реката кај Ново Село. На овој начин ќе се смени комплетно ликот на Штип, откако пред четири години во намера да се изградат паркинг платформи над речното корито, истото целосно се руинираше. Сегашното уредување на речното корито општината го прави со минимален буџет, со донации и со доброволно ангажирање на сите вработени во јавните претпријатија. Во тоа особено се истакнаа вработените во Исар, кои 12 пати излегоа и акцијашки завршија голема работа.